Навистина воскресе! Божидар Стојановски. И што направи? Направи јајце, ама зајче. Марко Петровски. Што направи ти со твоите родители? Зајче. Зајаче, супер слој! Со музика, танц, песнички и рецитал, дечињата од детската градинка Вера Циривири Трена денеска организираа приредба и голем базар по повод претстојниот празник Велигден и веќе расцутената пролет. Дечињата во сите клонови на оваа градинка, заедно со своите родители, изработија велигденски украси и нашарија јајца, кои денеска ги продадоа на присутните. Директорката на градинката Ивана Ангеличкова вели дека радува фактот што овие настани се одржуваат традиционално секоја година, а посебно задоволни се родителите. Пресрет на најголемиот христијански празник Велигден, децата од нашата градинка Вера Циривири Трена, вклучително децата од 3 до 6 години, припремија една пригодна програма со која што даваат почит кон Велигден, кон христијанството, кон празникот кој што ни следи. Воедно имаме и Велигденски базар. Сакам да споменам дека ова е во текот на целата недела, во секој клон се одвива. Значи, вредните рачиња на дечињата со нивните родители заедно изработеа велигденски украси, кои што тие ќе си ги продадат сега. А во пресрет на програмата е вклучена една заедничка програма на пролетта со Велигден, соодветен рецитал и соодветни музички точки. Собраните средства, Ангеличкова вели, ќе се користат за репроматеријали за нивната завршна приредба, како што посочи, оваа година слават јубилеј од 60 години постоење. Собраните средства, како и секогаш, ќе се користат за репроматеријали за нашата завршна приредба. Оваа година детската градинка Вера Циривири Трена слави 60 години, јубилејна завршна приредба ќе спремаме, така да сето тоа што ќе се собери е од децата за децата. Дечињата кои денеска беа одлични домаќини во градинката велат изработките ги изработиле за неколку часа со помош на родителите. Вредно застанаа зад нивните мини тезги и продаваа како вистински продавачи. Матеј. Матеј, а што приготви денеска, еве, со помош на твоите родители, што направи? Изработка. Ирина. Ти што ни направи денеска? Зајче. Со кого го изработи? Со мама. Инаку настанот се организира традиционално секоја година, а истиот има за цел да одаде почит кон христијанството и празникот Велигден, посветен на Спасителот Христос.